Во Уметничката галерија Тетово поставена е изложбата Електични изохипси на уметниците Катерина Деспот и Васка Сандева. Електични изохипси е насловот на онлайн изложбата која веќе два дена е достапна за посетителите на Уметничката галерија Тетово. Изложбата ги претставува делата на уметниците Катерина Деспот и Васка Сандева, а заинтересираните можат да ги видат делата преку Facebook страницата на Тетовската галерија. Истовремено, изложбата е отворена и за физички посетители, согласно протоколите за заштита од коронавирусот. Катерина Деспот е родена во Прилеп во 1977 година, а завршила индустриски дизајн на Националната ликовна академија во Софија. Васка Сандева пак е родена во Кочани во 1982, а во Софија завршила пејсажна архитектура и докторирала на Шумарско-техничкиот универзитет.